селото Љубанци секогаш било за зачувување на Република Македонија, како што е во моментов, не за некои си тирански платформи кои се напишани од други држави. Така да ние, како и досега, како што кажав, така и од сега ќе се собираме секојдневно, се додека таа тиранска платформа нема да се одбие од опозицијската партија и да ни наметнува туѓи јазици, двојазичност на парите и се останато што содржи во неа. Даваме целосна поддршка за собирот, граѓанскиот собир. Ние сме против тиранската платформа, ние сме против двојазична Македонија, ние сме за платформа која ќе биде во Република Македонија, создадена во Република Македонија, која ќе ги опфати сите националности. Македонија треба да остане онака како што е, унитарна, без делби, без кантонизација и јазик. Се знае дека македонскиот јазик треба да биде единствен на целата територија, а додека албанскиот, таму каде што се, они нека си го, никој не им пречи, они го имаат тоа право, својот јазик. Ние гледаме, слушаме секој ден как изјавите и на села дека не негираат, дека не постоиме ние како Македонци, не сме постоеле ни пред 100 години, а сега Заев ќе коалицира, со него ќе прави влада. И што да очекуваме ние понатаку од тоа?